Штипјанката Невена Коцева е исплашена за својата и безбедноста на својот имот поради свлечиште кое се појавило во близина на нејзиниот стан. Пред неколку години таа овде инвестирала во доградба на станот, а сега се појавил неочекуваниот проблем. Поред беше, ја изнесуваа тука земја, направи потпорен зид, направи го воа, значи, дозволија ми геодети, се доваѓаа тука, јас го легализираа, улезена ми е квадратурата, 15 квадрата у стано, се добро беше. Е, сега, и не беше толку остар зидо. Сега почнаа одозгоре да паѓа земјата. Многу паѓа земја, што паѓа земја, него стени паѓат. Невена живее сама со своите две внучиња и бара помош од надлежните да интервенираат во санација на свлечиштето. Тражам некоја заштита да ми стават, не тражам куќа да ми се направи или било што, само да се заштитам од тие камења, тоа тука е стена, се камењоци паѓат, само тоа тражам. За проблемот таа се обратила и до јавното претпријатие Стипион, од каде ветиле дека ќе ѝ помогнат, но само онолку колку што им дозволуваат ингеренциите и можностите. Јавното претпријатие Стипион е претпријатие кое што е задолжено за одржување и за уредување на јавно-прометни површини. Ние како јавно претпријатие можеме да излеземе во сусрет на оваа граѓанка, бидејќи ќе поставиме некоја заштитна мрежа, меѓутоа бидејќи нашите екипи се премногу зафатени во моментот, како што и кажав на граѓанката, екипите во првата прилика кога ќе можат ќе дојдат и ќе ја постават таа заштитна ограда. Меѓутоа да потенцирам, бидејќи се работи за приватен имот, не ни е на приоритетната листа.